Денес зборуваме за едно поинакво, поубаво Крушево. Денес зборуваме за реализација на еден голем проект, што значи влевање надеж не само на младите, туку и привлекување на повеќе број посетители, гости и спортски екипи во нашата општина и нашиот град. Денес зборуваме за еден проект кој заедно го изработивме во соработка со Владата на Република Северна Македонија и проектната единица на ЛРЦП во Скопје, благодарение и поддршка на секако на Европска Унија. Денес зборуваме за мултифункционална сала, спортска сала, која беше претходно оставена на забот на времето. Денес добива нови содржини, мултифункционална за повеќе спортови и повеќе намени. Со комплетно греење, ладење и секоја пропратна содржина која ќе значи раст и развој на туризмот. Покрај неа се изградија и сувенирници на самата Гумења, каде што ние претходно изградивме шеталиште. Исто така, обележавме и велосипедски патеки во должина од 42 километри, кои ќе значат дополнително привлекување на спортски екипи од маунтин бајкинг областите.